Компанијата ВЗШ од Тетово денеска постави камен темелник на својата најнова инвестиција – Golden Land со македонско-германски капитал, која ќе биде лоцирана во близина на прилепското село Славеј. Инвестицијата ќе изнесе околу 4,5 милиони евра и се реализира со помош на ИПАРД програмата. 2,5 милиони евра се прифатливи трошоци на инвестицијата, а од ИПАРДот на инвеститорите ќе бидат вратени 1,5 милиони евра. Станува збор за земјоделско-сточарски комплекс, каде ќе има центар за откуп и складирање на зрнести култури, како и фарма за гоење на млади бикови со капацитет од околу 1000 грла годишно. Ова инвестиција не е насочено само кон задоволување на потребите на нашата компанија, тука е предвидено да прерасне во регионален центар со што ќе овозможимо за гарантиран пласман на земјоделците од регионот. Во рок од 5 месеци од сега во функција ќе биде ставен центарот за откуп и складирање на зрнесни култури и за следната жетва ќе можеме заеднички да ги користиме капацитетите, а до крајот на 2020 година ќе се заокружи целиот комплекс. Секогаш беше интересно и сега гледам колку сме успешни во тоа што го правиме. Тоа е возможно само со поддршката која што ја добиваме од нашите пријатели овде. И така успехот е неизбежен. Според министерот за земјоделство, оваквите инвестиции во преработувачките капацитети биле важен државен приоритет, бидејќи истовремено обезбедувале и суровина и сигурен пласман за македонските земјоделски производи, како и решавање на проблемите со вишокот. Ова инвестиција ќе даде голем придонес директно во развојот на гоењето на говеда, обезбедување на суровини за местната индустрија и за развој на сточарството воопшто. Воедно ќе придонесе за локалниот економски развој на Прилепскиот регион преку отварање на нови работни места. Инаку Македонија за 2,5 години искористила 40% од вкупно расположливите средства од ИПАРД 2 програмата. Од денес тече и најавата за нов повик од ИПАРД програмата за мерка 1 инвестиција во материјални средства на земјоделските стопанства. Сите кои сакате да го напредите, да го модернизирате, на ваков начин да го развивате своето земјоделско стопанство, повелете, припремајте ги документите, бидејќи за месец дена ќе оди и јавниот повик. На настанот присуствуваше и амбасадорот на Германија во Македонија, кој истакна дека Германија е најважниот трговски партнер на Македонија. Билатералната размена на крајот на годината ќе била околу 4 милиарди евра. Над 200 предпријатија со германски капитал вработувале околу 20.000 работници во земјава. Овој пример им ги покажува и на потенцијалните инвеститори можностите за соработка и инвестиции на пазарот во Северна Македонија. И овие инвестиции ќе придонесат за создавање на солидна економска основа за понатамошни економски реформи, како и за создавање на потици за населението да остане во земјата. Според премиерот Зоран Заев и вице-премиерот Бујар Османи, освен економскиот бенефит, ваквите инвестиции ја затврстували соработката и пријателството со Германија. Значи, мултидимензионален проект во кој што се отвараат нови работни места, во кој што се развива локалната економија, се придонесува на општото GDP, се придонесува на квалитетот на храната, но најдобро и најважно создава мост помеѓу Европската Унија и нас и европеизација на општеството. Зошто исто така е важна ова инвестиција? Важна е заради тоа што представува симбиоза на големото пријателство помеѓу Северна Македонија и Германија. Ова партнерство кое што газдите го имат, навистина е родителско, е вистинско партнерство кое што дефинитивно потврдува колку сме ние големи пријатели со Сојузна Република Германија. Се очекува овој објект да започне со работа за околу 5 месеци.